Нашата намера реформските закони да ги усвоиме со поширок политички консензус, заедно со опозицијата, се потврди дека е возможна. Политиката на инклузивност, на соработка и отворени врати се покажа дека е реална и дава резултат, што е во интерес и на граѓаните на Република Македонија и на Република Македонија. Вчера во Собранието на Република Македонија, заедно со опозицијата, ги донесовме трите закони кои што се во пакетот на реформски закони, предложени од владата на Република Македонија, со двотретинско мнозинство. Го донесовме Законот за заштитени сведоци, Законот за оперативно-техничка агенција и Законот за следење на комуникациите. Ваквите законски решенија се необходни за унапредување на демократските процеси во Македонија, но секако се важни и за евроатланскиот пат на нашата земја. Особено имајќи предвид политичката криза со која се соочи државата како резултат на злоупотребите на безбедносните служби и системи и загрозувањето на приватноста на илјадници граѓани на Република Македонија од страна на претходната власт. Измена на регулативата, која што се однесува на заштитените сведоци, бараше специјалното јавно обвинителство, со што ќе може да успешно да ги води истрагите и да поднесува обвинение. Другите два закони се во насока на зголемена контрола и надзор, кога станува збор за постапката што ја водат овластените органи и институции за спроведување на посебните истражни мерки, што исто така овозможува и значително поголема законска контрола на Собранието на Република Македонија врз овие овластени органи. Овие две законски решенија произлегува врз основа на препораките од експертската група на господинот Рајхард Прибе. Со формирањето на оперативно-техничката агенција како агенција која што е должна да набави и одржува медијацијски уреди, се создаде услов за спроведување на мерката за следење на комуникации. Морам да нагласам за јавноста дека законот прецизно ја уредува надлежноста и природата на оперативно-техничката агенција исклучиво како технички орган кој што воспоставува врска помеѓу операторите и овластените органи за следење на комуникациите без можност за пристап до содржината на следените комуникации. Со измените на законот за следење на комуникациите ќе се надминат детектираните проблеми во областта на следењето на комуникациите и ќе се овозможи практична и доследна примена. Овој пакет на закони овозможува зголемување на законитоста во постапувањето на институциите и секако дава силни законски гаранции и можности за спроведување на собранискиот надзор над работата на безбедносните служби, кои што се овластени за спроведување на посебните истражни мерки. Веруваме и убедени сме дека новите законски решенија ќе обезбедат сигурност за нашите граѓани без никаква можност за злоупотреба и загрозување на нивната приватност. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија покажа дека е одговорна владеачка партија која што работи исклучиво во интерес на граѓаните и на добро, за доброто на Република Македонија. Добро е што опозицијата се врати во Собранието на Република Македонија и ги поддржа реформските закони со двотретинско мнозинство. Македонија тргна напред. Само со инклузивност, конструктивност и искрен пристап на сите политички субјекти можеме да напредуваме како Македонија современа европска држава и општество достојно за живот на сите граѓани на Република Македонија. Ви благодарам, повелете прашање. Значи, пакетот закони во делот на судството заради техничко усогласување ќе се донесат во истата форма и формат како што се донесува законите вчера. Следната недела очекуваме.
Секако дека се разгледуваат сите можности околу формата на утврдување, законско уредување на постапката за дисциплинска одговорност, работните групи кои што работат на овој закон, веќе се на крајот на донесување на заедничко решение и нема никаков проблем во тој дел. Останати закони кои што се во исто така можеме да ги сврстиме во делот на реформски закони, во делот на правосудството, се Законот за јавното обвинителство и Законот за кривичната постапка, што значат усогласување со Законот за внатрешни работи и Законот за полиција, каде што неодамна воведовме надворешен механизам за контрола на работата на полицијата, особено во делот на сторените кривични дела од службени лица во Министерството за внатрешни работи и од Агенцијата за разузнавање, секако и можностите што ги има Народниот правобранител. Значи, усогласувањата со тие два закони се во однос на надворешниот механизам. И за тоа немаме дилема и немаме разногласие помеѓу политичките партии. Затоа што и Европска директива секако. Па знаете, јас можам да кажам дека изминативе години беше необходно воведувањето на зајакнати механизми за контрола над работата на Министерството за внатрешни работи, бидејќи се покажа дека секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди, како што чувме и во прислушкуваните разговори, не е толку јак и независен во делот на водењето на внатрешните истраги за утврдување на кривична одговорност на службените лица кои што сториле кривични дела. Секако, меѓутоа, ако се сеќавате, и во нашата изборна програма и заложба и на граѓанското општество и на сите засегнати страни беше јакнењето на контролата над работата на полицијата. Ако до вчера само декларативно Народниот правобранител можеше да известува за одредени постапки што се водат пред секторот за внатрешна контрола, особено во делот на тортурата, сега веќе станува и чинител согласно закон во овие постапки пред надлежните органи. И пред Министерството во делот на внатрешната контрола, меѓутоа и во посебното одделение, што ќе се формира при оделот за организиран криминал и корупција при јавното обвинителство на Република Македонија. Знаете, ние ги разгледуваме сите можни опции по однос на изборот и разрешувањето на државниот јавен обвинител, со оглед на фактот дека таму навистина ни треба политичка независност по однос и гаранции, нели, за прифатливоста на решението, персонално, независно кој да е, заради фактот што во изминативе години се покажа дека немаме така независни државни јавни обвинители, барем за оној што го разрешивме неодамна. Меѓутоа, зборуваме и заради бројот на гласови кои што ги добиваат јавните обвинители при изборот, кој што е значително мал. Ние во нашата изборна програма имаме ставено механизми за зајакнување на таа независност. Секако се создаваат услови, се отвараат процесите на разговор, на дискусија по тие прашања. Собранието не е единствениот форум за дебата помеѓу политичките партии за ова прашање. Правиме широка консултација, отвараме дебата и во јавен сектор, и во рамките на граѓанските организации, за да добиеме најсоодветно решение во кое што ќе веруваат и граѓаните на Република Македонија. Не е доволно само ние да се договориме, ако во тоа не веруваат граѓаните. Целта на ова инклузивност и отвореност е да ги слушнеме сите, за да на крајот донесеме решение кое што го очекуваат граѓаните, а не политичките партии. Јас можам начелно грубо да ви ги кажам, се преговара во 6 работни групи. Најголем дел од тие работни групи си ја завршија својата работа. Сите усогласувања кои што дојдоа не само помеѓу работните групи, туку и поширокиот форум на консултации, како што кажав, што ги направивме и преку јавните дебати, и преку индивидуалните и консултациите кои што се правеа во Собранието на Република Македонија, беа преточени во амандмани кои што се усвоија на второто читање
при матичните работни тела, така што во најголем дел можам да кажам дека исполнета агендата на овие 6 работни групи и можам со сигурност да кажам дека во 98% имаме усогласување по однос на сите прашања. Динамиката на измени и дополнување на законите ја диктираме во следниот период. За нас беше многу важно во очи позитивниот извештај на Европската Унија да ги го заокружиме пакетот на закони кои што влегуваа во планот 369, затоа што тоа беше реално еден од условите кои што си го постави владата на Република Македонија и собранието на Република Македонија за да ги увериме нашите колеги од Европската Унија дека навистина Република Македонија е решена да ги отвори вратите на консензуално донесување на законите кои што се во интерес на Република Македонија и позитивната препорака која што верувам ќе добиеме на 17-ти со извештајот. Не, секако дека и деловникот, и законот за собрание, и одлуките за формирање на матични работни тела при собранието се предмет на дискусија. Имаме консензус по многу прашања кои што се усогласени на советувањето на пратениците што го имавме и во Вилтон парк во Лондон, кој што беше во насока за зајакнување на механизмите за независност на собранието пред се буџетска независност. Ние работиме на повеќе осеци по однос на тоа, дискутираме и за во делот на измени и дополни на изборниот законник, начинот на регулирање на финансирањето на политичките партии, значи прашањето кое што ги опфаќа сите прашања кои што се од интерес на зајакнување на таа, би кажала, буџетска независност, од една страна и консензусот што би го имале помеѓу политичките партии за клучни работи кои што се нотирани и од ОПСЕ, од ИХР во делот на изборниот законник и секако во делот на деловникот ги вклучуваме сите забелешки кои што ги даде и комисијата која што работеше по случувањето од 24 декември 2012 година, значи поширок е комплексот на прашања кои што го дебатираме, но повторно ќе кажам, приоритетот во донесувањето и пристапување кон законска процедура на овие прашања кои што ги разговараме, ги утврдуваме во динамика која што е во согласно со приоритетите на собранието и секако на Република Македонија. Значи, законот за заштитени сведоци е донесен. Усогласувањата се направени во насока на зајакнување на контролата и на специјалното јавно обвинителство во постапката за барање на постапка за заштита на сведок. Тоа не беа прашања кои што беа, да кажеме, спорни, затоа што и ние сметавме дека треба секако да има механизам на контрола и немавме тука никакви дилеми околу тоа дека тој закон се донесе со широк консензус и по дебатите, но и по апсолвираните предлози. Во делот на Законот за јавно обвинителство, јас немам дилема, како што кажав на почетокот, дека по истиот формат, во иста атмосфера, ќе ги донесеме сите останати закони. Се надевам дека тоа ќе биде следнава недела. Не би рекла, не би се согласила со вас. Да? Зошто не се вклучени други партии? Не сакате тие?
Вака, да биде за јавноста и за вас попрецизно, значи ние функционираме како работни групи помеѓу парламентарно мнозинство и опозиција. Ако зборуваме дека ние сме заедно со ДУИ парламентарно мнозинство, тоа се подразбира дека усогласеноста на ставовите треба да постои прво меѓу нас, па да пристапиме во преговори со опозицијата, така што тука нема дилема дека е исконсултирано се што е во максимум она што беше отворено прашање за дебата. Ние ги дебатиравме сите прашања кои што беа од интерес за сите партии. Независно дали... Јас не би ги делела прашањата на етнички... Не би да додавала етнички предзнак на овие прашања кои што се од интерес за сите. Па знаете, сега јас се сеќавам на она пресконференција кога ги прозвавме заради неетичко работење и незаконско да си поднесат оставка, секако дека се размислува на форматот за пристапување кон тоа прашање. Ние сакаме и прашањето на изборот на антикорупцијска секако да биде усогласен со опозицијата по однос на дел од обврските што си ги преземаме како политички партии. Меѓутоа, верувам дека ќе се согласите дека во стручната јавност се дебатира и за нов закон за спречување на корупција и судир на интереси заради фактот што и самиот закон содржи недоречени одредби, особено во делот на разрешувањето и начинот како се разрешуваат, бидејќи видовме дека доколку не си поднесе оставка, реално собранието, освен барањето на отчет, нема друг механизам да го исконтролира работењето. А за Државна изборна, јас мислев за антикорупцијска, извинете. Но секако еве го и за антикорупцијска одговорот. Значи, тоа е еден од пакетот на закони кои што се преговара со опозицијата, за да можеме да направиме една функционална Државна изборна комисија. Секако тоа го опфаќа и концептот на Државна изборна комисија, меѓутоа го опфаќа и допира и прашање на изборен модел. Што се прашања, што верува и сигурно знаете дека не се решава така преку ноќи, не може да се пристапи кон решавање на толку брз начин, затоа што се отворени дебатите за форматот на Државната изборна комисија, дали е тоа со постоечките законски решенија, дали е тоа со стариот модел, до концепирање на новиот модел, така што јас верувам дека ќе го имаме најдоброто решение кое што ќе гарантира следниве избори да бидат во согласно со закон, имајќи во предвид дека 2019 изборна година за председател на Република Македонија и имајќи во предвид дека законот предвидува 6 месеци пред одржување на избори да нема измена на изборното законодавство, така што 2018 година јас очекувам да имаме заокружен концепт по однос на тоа. Не би можела да ви кажам, ќе биде неблагодарно да прецизирам датум. Јас не знам како вие го толкувате тоа, меѓутоа она што јас го знам, јас што го знам е дека парламентарното мнозинство до крајот на април ќе расте и во тоа сум повеќе од убедена. Фактот дека минатиот пат ние имавме отсутство на тројца пратеници кои што заради службени обврски беа надвор од Република Македонија и не можеа да ја дадат довербата на владата, меѓутоа факт е и дека политичката партија БЕСА
ја даде подршката, имаше пратеници кои што гласа и воздржано по однос на довербата на владата, меѓутоа јас верувам дека ние ќе продолжиме во духот на реформските процеси за кои што сме сите определени дека ги правиме со политички консензус. Така што прашањето на проширување на мнозинството не може да се третира исклучиво од аспект на проширување на парламентарно мнозинство, туку и на добивање на широка политичка подршка за закони кои што ги тангираат сите граѓани. 86 гласа не значат проширување на парламентарно мнозинство, меѓутоа значат поддршка за реформските процеси и ние ќе бидеме отворени за соработка со сите политички партии во собранието, сме отворени за соработка со сите пратеници во собранието на Република Македонија што можат да дадат индивидуален стручен придонес во овие дебати за кои што ги водиме за да добиеме квалитетни закони во кои што ќе веруваме сите. Како? Во? Значи, вака, Собранието на Република Македонија по својот статус е највисока власт во согласно Уставот и подлежи на прашање на сериозна независност по однос на начинот како функционира, како се финансира и како се обезбедува. Тоа се клучните прашања на кои што работиме за зајакнување на независноста на собранието. Затоа за прв пат во историјата на парламентарната демократија ги отвараме прашањата на за финансиската независност и почнуваме преговори со владата и со Министерството за финансии околу моделот како тоа да профункционира. Тоа е едната работа, а втората работа која што исто така тангира независност е и независност на внатрешното обезбедување на собранието на Република Македонија, што не значи дека тоа не смее да биде во дослух и во соработка со Министерството за внатрешни работи, имајќи во предвид дека собранието е во првата зона на витални објекти од интерес за националната безбедност на Република Македонија. Меѓутоа, прашањето на внатрешното уредување ќе биде исто така прашање за уредување со посебен акт на председателот на собранието на Република Македонија и нема да биде дел од измени на законот за полиција, бидејќи тоа е неспоиво со оглед на фактот дека се бориме за независност, а не за врзување со извршната власт. Знаете, ние имаме веќе дефинирано рамка по однос на разговорите кои што популарно ги именуваме како Жан Моне. Подршката што ја добиваме и ни ја дава Европската комисија и сите останати партнери е од исклучителна важност заради фактот што разменуваме добри практики со останатите парламенти во делот на независноста и градењето на тие механизми, а второ, на овие разговори во Охрид, кои што ќе се одвиваат во текот на месец мај, се отвара не само прашањето на етичкиот кодекс на однесувањето на пратениците, што ќе ги зајакне малку и прашањето на одговорност и реториката од парламентарната говорница, меѓутоа ќе ги опфати прашањата и на деловничките можности. Знаете дека овој деловник по кој што работи собранието беше донесен без опозицијата во време кога ние тогаш Социјалдемократски сојуз бевме надвор од собранието на Република Македонија, има значителна промена и разлика тука, затоа што сега ние тоа сакаме измените од кои што се незадоволни и пратениците од опозицијата, а кои гласаа за истиот деловник, да ги направиме заедно во интерес на подобрување и динамика на работењето во собранието.